večer, poštovani gledači, 18:30, televizija Sonci, vreme za ušte jedna emisija na poln pogodok. Добро вечер и од мене, почитувани гледачи, се надевам дека и ова емисија ќе го задржиме вашето внимание со спортските актуелности, секако со стандардните наши рубрики. Имаме многу теми за разговор во оваа емисија, па ајде да почнеме стандардно, нели, со првата македонска фудбалска лига Јовица. Так, изминатиот викенд се одигра над преварите од 22-то коло, пошто јас би рекол дека веќе све е јасно, односно дека Шкенде е веќе на некој начин шампион на Македонија и ќе не представува фудбалската лига на шампиони. Шкендија славеше победа против победа со 3:0, додека Вардар и Силекс одиграа 2:3 во Скопје. Вардар истрча со младинскиот состав поради она причина, односно она одлука на арбитражната комисија при фудбалската федерација на Македонија, која реши да им ги додели тие 3 бода на Шкендија наместо на Академија Пандев, како што бараше Академија Пандев, поради случајот младинец. Вардар не се сложи со тоа, исто како и Академија Пандев. За разлика од Вардар, Академија Пандев си настапи со првиот тим, одигра 1-1 против Ренова, додека Вардар играше со младинци во буквална смисла на зборот, со сите фудбалери по 20 години и очекувано би рекол изгуби од Силекс, иако добро се држеа децата. Да, добро игра, имаше интересни неколку млади имиња, секоја чест. Делот и имиња нели настапи и во купот против Шкендија. Меѓутоа што е тоа, Вардар сигурно има причина зашто ова се случува во клубот. Луѓето негодуваат, комитите негодуваат. Нели, тоа е што се случува околу моменталната ситуација со ФК Вардар. Како што кажа, Шкендија убедлива победа, односно лесна со фудбалскиот клуб на победа од 3:0. Шкупи работнички 1:1, иако Шкупи промаши пенал. Да, беше можеби најинтересен напрвар. Да. Шкупи промаши пенал 1:1. Пелистер Скопје 0:0. Ете, у добра форма екипите што се борат за обстанок, искочи само победа дека се мачи некако. Меѓутоа, Академија Пандев, Ренова 1:1. Само не ми е јасно околу тимот на Ренова една работа, 3 кола, 3 пенала против Ренова. Јасен е сигналот на судиите дека мора да се свири некако против нив, барем пенал дима. Ама ете, нели толку изфаворизираната, да речем, Академија Пандев, па не може да го победа тимот на Ренова. А табелата што вика дека се, нели, 27 бодови со 22, што значи тука се негде. Меѓутоа, она што симптоматично, нема да бидам изненаден и во наследно околу да свирнат пенал против Ренова. Имаат третија што постигнуваат голови. 3 кола, 3 нерешени, немаат пораз, што значи дека се стварно добра и тврда екипа. Да, добра тврда екипа се, а истото важи и за Скопје, кој што за мене пријатно изненадување вториот дел на сезонава, да. Затоа што не знам, немаат пораз или имаат еден пораз. Имаат. Меѓутоа попусток, не знаат да победуваат. Добро, да, одиме со следното коло. Победа против Академија Пандев, ќе видиме што ќе се случи, интересен натпревар ќе биде ова. Гледано од судиска гледна точка. Работнички против Шкендија, мислам дерби дека на, да. Дерби на колото. Мислам дека се одлучи да играат во сабота, ден порано дека ќе играат. Ако не се лажам официјалната информација, односно утре дека ќе играат, порано ќе се игра тој натпревар во 14 часот. Силекс против тимот на Шкупи. Ќе видиме тука нели она битка амбициозни двата тима за да. Европа. Скопје против Вардар. Ќе биде интересен дуел. Вардар ќе игра со младинци, ќе има императив, ќе бидат трите бода. Скопје има игра... најава дека Вардар може би ќе се врати. Врати. Да, ќе видиме што ќе се случи. Првиот тим, затоа што првичната одлука беше 2 надпревари. Да. Еден во првенството, еден во Кубот. Со Шкендија, да. Да. Токму така. И она што е последен надпревар е Ренова против Пелистер. Буквално еден надпревар за обстанок, битни 3 бода и за едните и за другите, ќе видиме, ќе биде супер интересен овој надпревар. Доколку не свирнат судиите пенал со Пелистер, веројатно Ренова би требало слаби. Па да, е фаворит поради домашниот терен, меѓутоа ете, како што кажавме, и Скопје, Ренова и Пелистер играат добро на почеток на сезоната. Што значи сакаат обстанок, па ќе видиме што ќе се случува. Табелата, како што ја спомна. Табелата, Шкендија, како што кажав, има 56 бода, неверојатна гол разлика од 44 кола, 18 победи, по само 2 нерешени и загубени средби. Вардар е втор со 42 бода. Тоа значи веќе разлика од 14 бодови, која што во оваа наша лига, во соодносот на екипите и слично, не би требало да представува проблем Шкендија да одбрани. Така да, ја би рекол дека веќе Шкендија е
новиот шампион на Македонија. Добро. Силек се тре со 35 бода. Најпријатно изненадување си останува Силекс оваа сезона. Работнички следи со 28, исто колку што има и Шкупи. И мислам дека помеѓу овие две екипи ќе се бара последниот патник во Европа оваа сезона, затоа што Шкендија ќе игра во Лига Шампиони, Вардар и Силекс веројатно би играле според второто и третото место. Да. Така, во овие се евентуално четвртиот, дали Работнички, дали Шкупи. Следува и Академија Пандев со под помал се од Работнички и Шкупи, има 27 бода, меѓутоа мислам дека има голем пад во формата за разлика од првата полусезона. Да. Мислам дека нема шанси да се носи со Работнички и со Шкупи. Да. Потоа е Ренова, односно стартува веќе битката за обстанок помеѓу Ренова, Пилистер, победи Скопје, Ренова 22 бода, по 21 бод Пилистер и победа, и последен Скопје со 13 бодови. Скопје, како што најавив, е последен, има само 13 бодови, само една победа оваа сезона со 10 нерешени средби. Меѓутоа, доколку проложи во ова темпо како досега во вториот дел на сезоната и со малце среќа, може би да се умеша во таа борба за обстанок. Токму така. Одиме со двете втори македонски лиги, кои беше колото одложено викендот, па си играше нешто порано оваа недела во вторникот. Ајде, јас ќе земам источната, односно, или кошто умилуваме да кажеме конференција, да. А Кожув Гевгели 1:1, Брегалница против Тиквеш 1:0, тешко изборена победа. Борец Плачковица 4:1 и победа Валандово Беласица 1:8. Значи одличен резултат. Беласица газ. Да, Беласица и такон прва лига. Ќе имаме уште еден прволигаш од Струмица со добар спонзор, што ви се рекло. Надпреварот помеѓу Хоризонт, Турнови и Осогово, сите знаеме каде одат бодовите и зошто не се одигра. Е, сега со следното коло, Каменица против Хоризонт, Турнова, тука се тие три бода на Каменица пишени. Осогово победа во Ландово, Беласица против Борец, е ведно за дерби. Да. Манели, ќе видиме табелата, исто тоа кажува тоа, два аспиранта за првата лига. Првиот и вториот. Така е. Плачковица против Брегалница ќе чека евентуален најизгоден нерешен резултат на Беласица и Борец со тенденција да победи Брегалница нели против Плачковица и Тиквеш Кавадарци против Кожув Гевгелија. Табелата, Беласица е прва со 33 бодови, следува Борец со 29. Брегалница и Кожув Гевгелија се на третата и четвртата позиција со 28, 26, петата позиција за Плачковица. Во вториот дел од табелата, Тиквеш Кавадарци со 20 бода, Каменица Саса со 15, победа Валандово со 10, Осогово со 8 и Хоризонт Турново, кој веќе не е во ова надпреварување. На Западот, Игор, немаше толку голови како на Исогот, каде што имаше надпревари по 4, 5, 1, 8, 1. На Западот ништо ново. Да, на Западот малце голови ова коло дефинитивно. Лабуништа, Локомотива 1:0. Влазерими Гостивар 0:1, Македонија Ѓорче Петров Новаци 1:0 и Тетекс Струга Трим Лум 2:0. Дуелот помеѓу Зајас и Евромилк ќе се одигра дополнително. Да. На табелата, односно ајде прво да почнеме со следното коло, следниот викенд, односно од утре ќе се одигра надпреварите Локомотива Тетекс Струга Трим Лум, Македонија Ѓорче Петров Новаци Влазерими, Гостивар Зајаси и Евромилк Лабуништа. Так. На табелата Гостивар е прв со 28 бода, втора е Македонија Ѓорче Петров со 26 боди. Интересно, Ѓорчевци има очен старт на сезоната, беа во долните места на табелата и ми текнува дека на почетокот на сезоната зборевме дека ќе се борат за обстанок. Да. Меѓутоа, сега се втори, имаат реални шанси да се изборат за пласма во првата лига. Така. Влазери има 25 бода, Струга Трим Лум 24, ја би рекол дека со овие 4 екипи ќе завршува она битка за пласма во првата лига. Пета е Лабуништа со 22 бода, Евромилк има 20, Тетекс има 19 бода, бод помалку има Локомотива, Зајазија е предпоследен со 12 и последен е Новаци со само 7 освоени бода. Токму така, мислам дека ги исцрпевме првата и втората македонска фудбалска лига. Време е за малце репрезентативен фудбал. Так. Односно, на и прес кој го одржа Фудбалската федерација на Македонија и селекторот Игор Ангеловски, на кој за жал не учествувавме, бидејќи не бевме известени нели кога, во колку часот ќе биде одржан. Односно, можем да кажам слободно разбирливи причини.
Меѓутоа, оно што го разговаравме пред пресот, колегите кои комунициравме кажаа дека беше, дека бил смешен, дека траел 5 минути, многу кратко, дека имало едно или две прашања само, што значи се гледа тенденцијата, односно составот го кажува тоа дека одиме на пријателски надпревари што повеќе да победиме. И мојата слика од составот кој ќе го прочита Јовица е дека имаме селектор за пријателски надпревари, односно на некој начин според него ова е најсилниот состав, пријателски надпревари секако да пробаш и да комбинираш, затоа што и онака смени многу фудбалери, меѓутоа има неколку фудбалери кои се стварно во добра форма, меѓутоа селекторот не ќе да чуе да ги повика бар на пријателски надпревар. И мислам дека повикот на Дејан Илиев е либи, бидејќи нема втор голман, бидејќи Митов Нилсон е повреден, а добро е за Ташка таа кавга помеѓу Несторовски и Илиев, многу добро, од многу добри проверени информации знам како течела целата работа и ете успеавте да е заташкате да не ескалира тоа во големи размери. Меѓутоа, немате само една лоша случка, ќе искочат на виделина повеќе, во тоа сум сигурен. Е сега што се однесува до пријателските надпревари, нормално е да се очекува победа, меѓутоа нормално е да пробаш повеќе фудбалери затоа што следува Лигата на нации и да знаеш да бидеш сигурен во фудбалерите кои ќе ги земеш во тоа прво надпреварување Лига на нации, да си сигурен дека нели имаме притисок како фаворити, нели, ја знаеме групата, дека треба да се освои првен тоа прво место, па после да се играат против другите групи што ќе освојат, што ќе ги освојат првите места. Меѓутоа ете, одиме со условно кажано најсилниот состав, не можам да најдам замерки во средниот трет, иако имаме и тамо замерка, верувам ќе се сложиш, нели, со едно име ќе го потенцираш Титуа, околу нападот и мислам дека може, барем уште двајца да се пробаат на овие два надпревари според мене. Под добро на голманските позиции каже Димитриевски и Илиев, во одбраната Стефан Рисовски, Ѓоко Зајков, Тошевски, Ристевски, Кири Ристевски, значи Дарко Билковски, Висар Муслив. Така. Аријан Адемиев во средниот ред, Енис Барди, Стефан Спировски, Боба Николов, Алиовски, Радевски и Хасани во нападот Пандев, Несторовски, Трајковски и Тричковски. Так. Е сега, значи се слагам све што кажа на почетокот. Добро. Со тоа што јавам забелешка, значи во средниот ред и во одбраната, би во нападот има мија. Па добро сега. Значи пази се, значи одбраната, играме пријателски надпревари. Во одбраната повикан е Даре Велковски, кој што нема настап месеци за Вардар. Не дека не заслужува Велковски да биде репрезентативец, дефинитивно заслужува. Меѓутоа, веќе која тренира со младинци, дај да почекаме, дека почне да игра за Риека, каде што подпиша предоговор, односно договор, па ќе се врати во репрезентацијата. Сега тренира Велковски со младинци, не игра над превари и мислам дека не може да е 100% максимумот. Тука исто под знак прашање и повикот на Ѓоко Зајков, кој што беше стандарден и минатите квалификации, меѓутоа не игра за Шарлероа, дефинитивно не игра. Тоа е факт. Има статистика, дали има 3 надпревари изиграно за 2 години. Тоа е страф од враќање на Мојсов и Шиков, ме разбираш, барем поочено, знаеш што, Игор? Што немаме левбек. Немаме левбек. Значи Рисевски десенбек, Тошевски десенбек. Задоволен е он од тоа, значи кажал на пресконференцијата, тоа што ми кажа колегите дека за левата позиција има решение, така да се смета дека е решение за левата позиција. Демири во Вардар беше слаб дефинитивно, меѓутоа во младинската репрезентација под водство на Боби беше неверојатен, а со истата форма од младинската репрезентација продолжи и сега во Мариупол, Украина, каде што двапати поред е играч на колото, односно во тимот на колото, а најдобар играч на Мариупол. Освен тоа го имаме тука и Ашковски, кој што може да игра на левата пиковска позиција, средниот ред исто така на левата страна, Фортуна Ситат, најдобар стрелец, втор најдобар стрелец во холандската втора лига. Дефинитивно според мене заслужува барем мала минутажа да се проба, да видиме како ќе иде. И фудбалски така, кажано, извини што ќе да прекинам пред средниот ред, фудбалски кажано, овој состав, знаеш што ми наликува? Обично во фудбалскиот свет викаат она кога се игра мал фудбал помеѓу бивши фудбалери, а и не срлје да поиграме фудбал, мислам дека селекторот ќе срлја да се победи на овие два надпревари. Значи буквално таква смисла, затоа што составот го налага тоа, иако кој што кажа не играат, меѓутоа се во
составот не значи дека нема да одиграат добро. Ја имам замерка затоа што баш сега се пробува, се пробуваат фудбалери. Тоа се пријателски, за тоа се пријателски надпревари. Не, рейтингот ќе го билдаме, очигледно ќе го билдаме рейтингот на пријателски надпревари. А Ангиловски не пробува, не пробува ништо. Е да речеме Тошевски се повреди и Кирилисевски. Кај ќе најде левбек? Така, од нигде, никаде ќе го повика Демири после две години. Или Демири или Жута, сигурно ќе се врати. Види, тука има многу нејасноти, зошто не се повикани исто... сето тоа, да не навлагаме да. у детали. Во среден ред, значи, добро, имаме реално, мислам дека во моментов добар се наред, а Деми, да. Барди, Спировски, Николов, Алиовски, Радевски, Касанисе, кој од кој, значи, дефинитивно силна и најака конкуренција. Да. Немам некоја замерка, освен тоа што повторно, како селектора да го бойкотира Хусманиот Домжале, кој што е стандарден 3-4 сезони во словенскиот тим, игра одлично, значи е незаменлив на средината на теренот и мислам дека заслужува, ако ништо друго, барем на пријателски меч да се проба, па не знам, може би ќе одигра добро, ќе биде... Па ако не се слагам на слична така. Позиција, играл и селекторот и сега на позицијата што е Хусмани. Да. Значи, имав, разбираш... имав можност да го гледам на преворот Домжале со Унион Олимпи или со Марибор, така. Дека дерби беше. Значи, Хусмани беше неверојат. Така. Не го помина човек. Значи, имам впечаток тука, дека не го прави он составот. Значи, мојот впечаток е тоа, иако нагласува дека тој одлучува за играчите, сметам дека не е така искрено, како што во јавността си дадат информациите. Да, може да нагаляме. Да, исто тука и за Агим и Брими се врати во полнат прибирувачки ритам во Домжале. На ваков надпревар може да го проба до каде? Игра заедно со Хусмани во Домжале. Мислам дека двајца сега се баш во надпреварувачки силен ритам, во одлична форма им игра и Тимот и 20 фудбалери дефинитивно заслужија. Добро. А нападот Пандев, Нестровски, Трајговски, Тришковски, немам замерки за никој од нив четворица. Да, Пандев игра во добра форма во Дженоа со дојдењето на новиот тренер. Несторовски мал се паузира со головите, меѓутоа повторно е добар. Да. Трајковски пак конечно не игра. Ама не, почна да игра во последниве, да, надпревари по првиот им. Тришковски почна да даа голови со ножички, значи, да, во добра форма. Е, сега тука фали Адис Јаковиќ, Марко Симоновски или некој од нив, меѓутоа... И фали... Жалосно е што цела сезона, мислам, и минатата сезони на почетокот на оваа збор има Марко Симоновски. Ај сега да не ги напројам фудбалериве. Так. Кои што заслужуваат да добијат повик. Ајде, квалификација не пробај, не експериментирај, му пријателски ако не пробаш. Каде? Може сега ќе го викне Симоновски, ќе даде 4 гола со Финска. Да. Трескам се, нагаѓам, не дека стварно ќе даде. Точно. Ете ти уште еден гол гетер за репрезентација. Да, да, фали Симоновски, Јадис Јаховиќ, меѓутоа ми фали мене уште едно име, меѓутоа што е тука, да не споменуваме, знаеш зашто? Зашто ако спомнеме па ќе да не биде контрапродуктивно за фудбалерите, меѓутоа имаме право да кажеме затоа што знаеш како гледа федерацијата и селекторот новија наши гледања на играта и сето тоа малце со подсмев демек тие премногу се разбира. Ако тоа е нивно мислење, ќе видиме како ќе тера сето ова. Меѓутоа, треба да знае селекторот дека нема изговори во Лигата на нации, како што нели Чеферин условно пренесе онаа порака дека мора да се квалификува. Што се однесува до нападот што го спомна, мислам дека сите нападјачи се во добар ритм, во да. Добра форма. Да, убаво би било, работата е што единствена работа што можам да му кажам плюс на селекторот е вадењето на максимум од Радески. Значи, на последните три надпревари, тоа што го одигра Радески и тоа што го одигра против Италија, тука можам многу да му честитам. Значи, јас сум реален во добрите работи, во критичките сум страшно знам да критикувам. И уште еден поздрав до селекторот со Бесарт и Брими. Не мора да го викнете, иако имаше најава понеделникот дека наводно сигурна е таа тројка Хасани, Радески и Бесарт, меѓутоа, реално не памтам во некое првенство некој да е еден од најдобрите стрелци неколку години поред, а да не игра за национален тим. Нели или да проба да го искористи максимално, како што знае од Радевски да извади максимум, така да извади од Бесарт и Брими. Меѓутоа, еде, што е тоа? Идеме со на офанзивна варијанта, што ја кажува селекторот како 3-5-2 во трансформација на 4-3-2. Ќе видиме тоа како ќе иде со Финска и со Азербејџан. Иако гледано, треба да имаме добри настапи. Требаше, видите, мора да се земе офанзивен левбек, тоа е најголимиот проблем, затоа што играме у квалификации со Гибралтар, со, не знам. Така.
Така, мислам со аматерски репрезентација. Чека, дека дојде Лигата на нации во септември, така. Не може Кире Ристевски да игра офанзивен лепек. Не може. Тоа е тоа. Добро, не може, за некого може. Мислам дека ова е тема за многу стручни лица кои веќе сигурно ги коментирале составот, бидејќи беше објавен во средата. Меѓутоа, нели, што е тука е, мислам дека е време за на малце нова блиц рубрика да ја најавиме, односно да го поздравиме нашиот колега на некој начин. Па да, колега. Така, Столе Илиевски, не знаеме од каде дојдеш, меѓутоа ете ни прати линк, па мислам дека ќе имаш 2 до 3 минути во ќе пуштиме дел од твоите емисии во нашата емисија, па се надевам дека ќе стапиме во контакт да поразговараме за фудбалот. Уживајте во краткиот прилог на Спортска соба. Здраво, здраво, мои пријатели на спортот. Ова е мојата втора епизода на Спортската соба. Ова е мојот спортски нинджа. Тој денес ќе ми прави малку друштво. Ќе зборуваме во ова моја епизода, во ова нова епизода за трансферите што се случија во овој јануарски преоден рок. Ќе зборуваме малку и за спекулациите. Како што гледате, се ослободив од нинджа некако. Се поводивме, но направивме интервју. Сега ќе се вратиме малце на трансфери што ги најавив. Ова лудило сега не се случило. Мислам, потрошени се преку милиарда евра. Тоа е тоа. Ајде накратко да искоментира. Значи, малце чуваме со статистика. Англичаните потрошени немногу. Скоро 50% 51% поточно се од трансферија што се направи, ги направи англичаниве. И тоа 200 милиони во последниот ден. Серија, ќе кажам дека има заработувачко од 48 милиони, Бундеслигата 33 милиони и Француската 14. Тоа едно се должи на пасажа, пошто не беше активен, знаете, ради фер плейоф. Али... Добро, достаимени и премногу имат. Един од тие го продадоа Лукас Мура во Тотенхем за 33 милиони евра. Од топ трансфери што се случија, мора да напоменам Диего Коста, кој замени во Атлетико Мадрид, поточно се врати во Атлетико Мадрид од Челси за 70 милиони евра. Кутиньо тука од подамна знаете скоро сите дека замина во Барселона. Малци им беа уште, тој им требаше, ама ако. Ван Дик во Ливерпул за 75 милиони евра, мислам дека инако е најскап фудбалер од одбраната, моментално, што најначе дека ќе остане, кој што тргне во Додилово, ќе има уште доста трансфери. Аубамејанг го засили Арсенал, мислам дека одлично засилување Венгер конечно донесе, заедно со Михтерија, мислам дека ќе му донесат тоа четврто место што го посакуват. Ја искрено верува дека ќе му бидат од помош овие двајца. Бачуај замина од Челзи во Дортмунд. Според мене тоа е добар фудбалер, мислам дека ќе им се најде како добра замена за нападачите, кои не се баш во форма, поготово Мората, додека еве ќе го спомнам Маскерано, замина во кинескиот Бей од Барселона. Тука е Лапорт исто така, засили браната на Сити. Па мислам дека овој фудбалер подобро ќе се снајде, тоа што на Сити му треба вакви дечки во одбраната. Мислам дека се комплетно се засилени, немаат мака во одбраната. Тоа им беше најслаба страна. Иниго Мартинес пак замени од Сосиедад во Билбао. Знаете, тие два се клуба многу спротиставени, меѓутоа ете, се прават и вакви трансфери. Двата се баскици, но ете, за 32 милиони евра замена во неголемен ривал. Джери Мино, ќе го спомнам од Палмирас, замена во Барселона, исто во одбраната, ќе им прави друштво таму на Умтити и на Пике. Тео Волко замина од Арсенал во Евертон.
мислам дека не знам, овој фудбалер некако залута во фудбалов, сите очекуваа многу поеќе, ама некако не го обидува човеком, не знам што е проблем, дали повредите или ајде навлага многу. Евро интересно ми падна што замина во Вескем, претходно беше во Манчестер, знаете, па во Марсеј, ама откако удри еден играч со Май Гери, го шитна. Рафиња од Барселона замина во Интер за 20 милиони евра. Жиру од Арсенал во Челси, не знам што им требаше и тоа, ама еве, тоа малку ме чуди во овие трансфери, има значи секакви трансфери, Бог да чува. Столе, поздрав од екипата на Полн Поголо, поздрав од мене и од Игор, мојот колега. Се надавам дека ќе проложиш и понатаму со овие интересни емисии што ги правиш спортска соба, па зашто да не оствариме некоја соработка во иднина. Токму така. А сега следува Бизнис Лигата. Бизнис Лигата бевме повторно ја следевме, значи го следевме ова коло во Бизнис Лигата, дефинитивно имаше што да видиме. Да. Доста интересни надпривари, дерби надпривари, би рекол посебно она како што го нарековме нафташко дерби помеѓу Лукил и Мак Петрол. Убава такмица, да. Да, убава надпревар, убава Бизнис Лига, убава дружење. И шампионот падна на колена пред... Полни трибини, едно 500 гледачи, 500 гледачи нема на прва лига, што ви се рекло. Па би рекол дека Бизнис Лига да беше попосетена од првата лига, дефинитивно. Да, верувате дека е интересна лигата и ќе биде се поинтересна кога ќе дојде плейофот. Така, да. Така да останете, има што да видите, останете со полн поглед, следуваат она најава, односно Бизнис Лигата. Прв надпревар, 13-то коло, Уника против Фабрика Карпош. Уника, се осеќате ли како фаворити на овој надпревар? Во фудбалот никогаш нема фаворити, значи фудбалот треба да се игра за да победиш. Ние сегаш кога почнуваме, за да победиме. Сега ќе видиме. Оно што ме интересира, се подготувате ли посебно нешто за овие надпревари? За надпревари вака, за овие не се подготвуваме, али вака мал фудбал играме, да, нормално играме, скоро. Да, повеќе играме, да. Не сите, али повеќе играме. Добро. Фабрика Карпош денеска малце ослабени, меѓутоа ги сметате ли Уника за фаворити? Па сега име препуштаме фаворитската улога на нив, затоа што и се да речам на некој начин и пред нас на табелата и секако, како што знаете, сме денеска на некој начин ослабени. Добро, малце десеткувани. Не сме комплетни, така, точно. Не сме комплетни. Добро. Поминаа празниците, се спремавте ли нешто посебно? Ништо посебно тоа што го играме тука. И сакам речам не сме заедно долго, така да и од тој аспект, така, од тој аспект не се осеќаме како фаворити. Така, забавата пред се, после надпер гледаме за импресија. Така, фала. Ајде, зизи. Динамично прво полувреме одиграа екипите на Уника и Фабрика Карпош. Првата фаза од полувремето измина во испитување на силите. Играта главно се одбиваше на средината на теренот и играчите се обидуваа главно с удари од далечина да го отворат резултатот. Екипата на Фабрика Карпош во седмата минута успеа да реализира контранапад и да го отвори резултатот со 1:0, но екипата на Уника брзо ги консолидираше своите редови и веќе во следната минута успеа да дојде до изравнување. Ова изравнување екипата на Уника успеа да ја преземе целосната иницијатива и да го направи целосен резултатскиот пресврт и на полувреме да замине со предност од 4:2
Во вториот дел екипата на Фабрика Карпаш се обиде со неколку промени во тимот да дојде до изравнување, но сепак екипата на Уник одлично имаше поставен играта и преку контранапади константно го зголемуваше воспото на надпреварот. Надпреварот заврши со победа на Уника со резултата 9:5. Заврши првиот надпревар Уника Фабрика Карпаш 9:5. Уника, честитки на победата, задоволни? Фала, задоволни. Играта беше супер. Fair play. Коректно тоа беше. Одлично. Фабрика Карпаш малце ослабени, меѓутоа ослабени, но еве пруживме колку што можеме. Дури јас со моите години пружив колку што можам максимум. Се биде второто полувреме дека нече можеме да издржиме и се надевам следниот надпревар дека... Се надевам, требаше да биде стварно дерби, ама им честитам уште еднаш на пери коректната и честитам на двете екипи. Се гледаме следна недела. Втор меч за понеделник, Нафташко дерби, словно можам да кажам, Лукоил, Мак Петрол. Кој е фаворит? Па фаворит ќе видиме на терен. Не се знае однапред. Играта ќе покаже во текот на натпреварот. Така, добро, што очекуваш? Ние одиме на секогаш на победа, како лански шампиони. Секој се труди, секој такмица трудиме да одиме на победа, така ќе биде и денеска против екипата на Мак Петрол. Добро, мотивирани сте против шампионите играт? Па секако дека да, секако дека да. Ќе одбраните ли титулата сезона? Па се трудиме, дај Боже. Сите играчи мотивирано, исто како ланска година, само да нема повреди кај нас, кај другите екипи, да биде фер овој надброј, коректен и кој е по-добар, ќе си дадаме рака. Така е, така е. Согласувам, потпуно. Ајде, очекувам добра игра, фер игра и по-добри од нека победи, па после уште малце изјава кратка. Лудото дерби на колото помеѓу екипите на Мак Петрол и Лукоил беше магнет за публиката која исполни салата до последното место. Двата тима уште на самиот старт наметнаа жестоко темпо на игра, што резултираше со погодоци уште на самиот старт на надпреварот. Екипата на Лукоил со одличниот погодок на Зиков во втората минута успеа да го отвори резултатот, но екипата на Мак Петрол врати со иста мера веќе во следната минута со бомба од средината на теренот преку Георгиевски. До крајот на полувремето се редеа шанси на двете страни и во таквата игра поснаодлива беше екипата на Мак Петрол, која го доби првото полувреме со 4:3. Во второто полувреме, двете екипи продолжија со жесток ритм за секоја педа на теренот, во рамките на фер плеот. Во второто полувреме видовме прекрасни одиграни акции, одлични потези и уште побави голови. Екипата на Мак Петрол беше по-конкретна и успеа поголем дел од своите шанси да ги претвори во погодок, што на крајот резултираше со конечна победа од 8:4. Пред надпревар, рековме дерби, во целост, зборот дерби беше реализиран на терен, Мак Петрол, Лукоил, 8:4. Предност да му дадеме на победник. Како што кажавте, прекрасна утакмица, со пресврди како во прво, тако во второ полувреме, и мисла дека победи по добриот. Пред се сакам да честам победата на Мак Петрол, борба на утакмица, цврста, победи денес по-мотивираниот, денес по-добри на терен,
уште еднаш честитки и гледам се поправиме друга наредната утакмица. Ова значи дека шампионската титула е подалек? Па ќе видиме. А со ваква игра не може ништо да се случи. Значи треба залагање на секој надпревар и тоа се види денес дека имавте изброј на бодови пред надпреварот, сега имате вие повеќе. Излегувате на првото место, ќе биде тешко. Па ќе биде тешко секако. Значи има добри екипи во цела бизнис лига и се надеваме дека ако продолжиме со ваква игра, со вакво темпо, мислам дека ќе го задржиме до крај на надпреварањето првото место, па после во разигрување со господ Напст. Добро. Кој има подобар бензин? Моло? Кој има подобар бензин? Па секој се знае, ние Лукойл. Маквитро, Маквитро. Значи се знае бренд 70 години на пазарот на Вакја. Ајде не се скарате после нема, така. Нема, нема, нема. Честитки. Честитки. За обичната игра се гледам. Последен надпревар за вечерва, ЈС по Скопје Матрикс. Веројатно второ дерби денес. Што очекувате? Па очекувам тврд надпревар. Добро. Пред се фер и коректен, па кој е подобар нека победи. Одлично. Матрикс, очекувањата? Па очекувањата се исти, значи како и страната, значи коректен надпревар да има, дерби е сепак. И тоа подобро да се победи. Питно е биде коректен. Така, ја ви посакувам многу среќа после утакмица, споделувам импресии. Надпреварот помеѓу екипите на Матрикс и ЈСП одлично го отвори екипата на Матрикс, па уште во првата минута го отвори резултатот, кој што најави ефикасно прво полувреме. По овој рано примен погодок на екипата на ЈСП и беа потребни неколку минути да ги консолидира своите редови и во осмата минута преку Павловиќ да дојде до израмнување. Сепак во ова полувреме екипата на ЈСП не успеа да најде против игра за расположениот Даиловски, кој со хетрик успеа да обезбеди солидна предност за својот тим. До крајот на првото полувреме екипата на Матрикс успеа да ги искористи киксовите во одбраната на екипата на ЈСП и да го добие полувремето со 5:1. На стартот на второто полувреме екипата на ЈСП со неколку промени во тимот, со сите сили се обиде да го намали високото водство на екипата на Матрикс, но сепак денеска имаа слаба реализација. Екипата на Матрикс беше нерешлива енигма за противникот и успеа да го добие противникот со конечни 13:3. Заврши последниот надпревар од овој прв ден понеделник од ова 13-то коло ЈСП Матрикс 30:13. Очекувавте тврд фудбал, меѓутоа се случи нешто друго. Прво сакам да им честитам победата на Матрикс, заслужена, чисто како соза. Иако настапиме ослабени, можам да кажам дека екипата на Матрикс е една од по-квалитетните, може и неквалитетна екипа до сега во бизнес лигата. Од овие екипи до сега што сме играли, значи покрај Лукоел, покрај Уника, Мак Петрол, ние и уште некоја екипа, значи тука се меѓу топ 5 екипи. Сериозен ривал. Веројатно задоволен победа. Па да, секако после секоја победа мора да си задоволен. Мислам дека сега во овој случај младоста помина над искуството и повеќе може да ја посакувавме и победата, може да и така, па ќе кажам, желбата беше поголема, младоста повеќе ги натрчавме едноставно и тоа е тоа. Неколку грешки и после е тешко. Битно имаше добра дружба. Да, ја ви посакувам среќи следната недела со наредниот натпревар. Поздрав. Чао.
Верувам дека уживавте во прилогот за бизнис Лигата на Македонија, кој е дел од оваа наша спортска емисија. Секако ние понатаму ќе ги следиме сите случувања кои ќе бидат актуелни во бизнис Лигата. Одиме понатаму со следната рубрика, односно македонските флеш вести. Прва точка, Вардар директно во четвртфиналето во Лигата на шампионите во ракомет, втора година поред, иако одигравме нерешен резултат против Висла Плок. Ни требаше една победа од последните два надпревари со Нант и со Висла Плок. И дојдеме најдоброто сценарио, да. Меѓутоа не победевме ниту еден меч, одигравме, имавме пораз од Нант, Вардар имаше пораз од Нант Франција и реми дома со Висла Плок, меѓутоа обезбеди повторно директен пласман во четвртфиналето. Се знаеше и пред надпревар. Одговараше, да, се знаеше и пред надпревар, не одговараше и реми, односно со поразот на Нант веќе се знаеше истиниот патник. Вардар сега ќе ги рипне оние осми на финални надпревари. Ќе има повеќе простор да се спрема за разлика од можните противници Пик Сегет и Кил. Така да мислам дека повторно е фаворит за пласма на Final Four турнирот. Иако мислиш дека Пик Сегет повеќе не одговара како противник, да, според мислам, тега? Според играчкиот квалитет, Кил е не се лажам, осилен. Првиот надпревар си игра во Кил, што значи ќе биде, може ќе се оствари тоа. Да. Меѓутоа Кил е име, реално, германците имаат добар тим. Има тежина, дефинитивно, да. И ќе биде тежок надпревар доколку играме со Кил, тежок двомеш ќе биде тоа, меѓутоа сме пак на некој начин фаворити за Final Four да влеземе. Како што рековме кога почнавме оваа сезона, бар да стигнеме првен до Final Four, па таму што биде нека биде, иако PSG и Барселона исто нели ќе си го бараат своето место оваа година, и се многу љути веројатно. Да, мислам дека ќе биде тешко да се одбрани титулата, меѓутоа за пласма на Final Four мислам дека врати да се отворени ќе биде штета да не се искористи оваа можност. Имав печаток да останеше Душабаев дека стварно ќе имавме преголеми шанси ќе имавме, не дека Кристопан се слаб на таа позиција, меѓутоа се гледа дека фали Душабаев за волја на вистината. Збориме сега за освојување. Ознаеше да пробие, значи одбрана од секоја позиција. Кристопан спа знае да шутира над одбрана, секоја си има свои предности. Да, джин. Кој знае, можеби да ги имавме и 20 пати беше. Така. Да, добро, ќе биде тешко и за Барселона, и за Пари Сен-Жермен, и за останатите кои гајат надежи, и за Виве Килце да влезат во Final Four-от. И Вардар е башка се крајно мотивирани за тоа што... Апсолутно, да. Повеќето го да. Пола тим го немаме, да. Тимот, така, да. Така. Ова е последна шанса да се донесе, да се игра на Final Four за некој од нив. Токму така, одиме со... Втората точка да и остануваме на ракометот и остануваме на Вардар, меѓутоа на ЖРК Вардар, кој што победнички по поразот од месец се врати на победите и славише против германски Бинхајм. Мислам дека очекува на победа, не очекувам поразот од месец, па очекува на победа од Бинхајм. Мислам дека и прошла емисија кажавме дека поразот од месец доаѓа во добар момент за да се врата нели оние малце би рекал да се стивне еуфоријата по оние стандардни победи што ги имаше Вардар во групната фаза, во двете групни фази. Да, сакам да порачам нешто на... Следува и таму елиминација и мислам дека пак ќе останам на тврдењето, тоа што го говорам цела сезона, дека Вардар е абсолютен фаворит за освојување на шампионската титула во женската ракометна лига на шампиони. Токму така, сега јас апсолутно те поддржувам во сите што кажа. Сакам да порачам до цела ракометна јавност дека имаат пуштеден надпревар само. Значи, дома. Значи, играме со Кил, мажите играат со Кил. А дома гости, Final Four-от и тоа е тоа. Значи, имаме еден надпревар. И Вардар ќе имаат уште два надпревари, ако не се лажам од групите, уште еден е дома. Значи, не завршува како клуб, меѓутоа како амбициозен проект, нели сето тоа да. Што се говори цела сезона. Па заслужуваат полни трибини и мажите и жените и заслужуваат да ни вратат евентуално со што подобар пласман, особено жените со титула, а додека мажите знаеме дека е многу потешка условно кажано конкуренцијата тамо и само по себе ракометот е тежок спорт, заслужуваат голема почит и полна сала во последните надпревари оваа пролет. Неколку години трае проектот на ЖРК Вардар и ракометарките, речиси на секоја пресконференција, нагласуваат дека очекуваат барем приближно иста поддршка како она што има РК Вардар. И мислам дека заслужија барем на овој последен натпревар на домашен терен полни трибини и една пеколна атмосфера.
Токму така, одиме на третата точка. Бойкотот ќе заврши ли на ФК Вардар? Па најава е дека дека завршува два надпревари. Купа со Шкендија и оној пораз од Силекс кој што ги зборевме и на почетокот на емисијата. Потребно е веројатно здружение на праволигаши. Зошто има толку? Затоа што не памтам. 80% од екипите се незадоволни, од фудбалската федерација. Шкендија, зошто се случи? Интересно, задоволни се Шкендија, Шкупи. Условно речено, задоволни. Сега не знам дали се задоволни на реакциите, на реакциите од Шкупи, ако ти текнува на мејл кога правевме вести дента, спорните моменти со Вардар, кои се дали, не знам сега, на арбитражата. Значи, нема клуб кој буквално не се пожали на некој начин. Шкендија се нема пожалено. Сега се жалеше со Академија Пандев. Со Академија Пандев, да. Ама сега доби жалбата, мислам, као... Меѓутоа, спорни моменти. Дефинитивно... Дали е потребно нешто? Дефинитивно е потребно здружение на праволигаши. Со станоси, веројатно, секоја нела помеѓу сите волвирани страни. Исто така е потребно и здружение на суди, кои што ќе... Не знам... И па ова ајде, све има, нешто, Јовица, ова све има, ама контролира еден човек. Секој понеделник ќе се гледат спорни моменти, едно друго чекај, вака чекај, онака, ако ништо друго, барем да се каже извини. Да. Дима рестрикции за судиите кои погрешиле да судат во втора лига, не мора да судат секоја недела во првата лига. Така да има многу начини како да се изведе ова, меѓутоа не знам зашто не се работи на решавање на сите овие проблеми. Затоа што кога сите екипи се незадоволни, тоа е веќе, значи буквално сите екипи се нешто не е кој што треба, нешто нешто има. Да. Буквално сите се незадоволни, мислам дека треба да заврши ова. Кога ќе заврши ваква фарса од водење на федерација, не знам. Меѓутоа, веројатно никој не знае. Меѓутоа, ова што се случува, стојам јас на тој мој личен став дека ова првенство е тотално нерегуларно, без никаква задна намера или против некоја екипа, како што по социјалните мрежи нели се изјаснувам, немам против тимот на Шкендија кој заслужено е прва. Меѓутоа, ако останатите клубови се незадоволни, тоа не го прави вашиот успех помал, него значи дека нешто не е во ред. Иако предноста е голема, плюс 14 бода, и овде нема никаква замерка, таа е стекната со игра. Меѓутоа, начинот на кој другите клубови меѓусебно се случуваат сите тие работи, верувам дека и вие би се сложиле како клуб, нели сега дека ве прозвав, нели ја спомнав Шкендија, и вие би се сложиле доколку не би биле први, и доколку би се случувале 5% од овие работи што им се случува на останативе клубови, значи од Скопје, од Ренова, значи од Силекс едно време, ако ти текнува пред крај. Победа, Академија Пандев, победа, значи да не Пелистер. Да. Значи како и да е, големо незадоволство има, а големо незадоволство води кон промена на некакви работи. Верувам дека таа промена ќе се случи. Така, остануваме на фудбалот, меѓутоа со една немила сцена. Токму така. Игор, дали мислиш дека се врати ривалството на, односно дека се после неколку години е прекрашен оној навивачки кодекс кој што беше донесен пред 4-5 години и веќе и комитетите најавија дека нема да го нема да се држат до најважниот кодекс, да, на некој начин објавија војна. Така. Не сакам, Јовица, не сакам да верувам. Има добра причина за тоа, затоа што еден најваш на Вардар, односно еден комита, млад комита, член на, највашката група комити, 16 години, ако не се лажам, да, малиот, да, беше проблем со нош и се уште е на во болница. Да, поддршка за закрепне, што побрзо да закрепне, поддршка за младиот комита. Не сакам, Јовица, да верувам оно што ме праша дека нарушен е кодексот, не сакам да верувам дека баш поради тоа е прободен или не знам што е, сеја некој подобро. Сајаш да кажеш дека поради нешто друго? Не знам, не. Верувам дека е поради можда некој навивачко ривалство или нешто, меѓутоа, ова не му треба на фудбалот. Во фудбалот, да, има тепање, не викам дека нема, меѓутоа... Има све ова фудбалот, само... Да, има начин како да се изведе тоа, значи има 10 на 10, 20 на 20, ние пресметки што ги гледаме во Русија или во Полска. Думете ги Русите, бидете мужни до крај, така? Да, значи... Ако се и послем седнуваат заедно, фино, лепо, пијат пиво, значи тоа е многу нормална работа, меѓутоа да се истепат, работава да се види кој е појак. Ова само ми ја коси вербата на, враќање на гостински навивачи, иако тврдам дека треба. Треба да има ривалство, треба да има. Зашто? Затоа што тука само се зголемува
рейтингот на фудбалската лига. Се зборува рейтингот за да мотив на фудбалерите подобри над превари и да. Како јас да натерам некој од победа во Ландово, од победа во Ландово да дојде на да иде и да гледа фудбал во Тетово на пример или не знам како да ти опишам сега втора лига, Тетово, 100 навивачи или било како или не знам што, значи треба да има навивање. Апел до сите групи. До, не само до сите групи, сега да кажам апел до МВР, до Министерство за внатрешни работи, го расветли случајот, двајца мислам дека веќе се уапсени да, и дефинитивно заслужуваат казна. Па, не знам, останува да видиме што ќе се случува понатаму, Игор. Така е, одиме понатаму со емисијата, тоа беа македонските флеш вести, под джинглот се враќаме со стандардната рубрика, можда најинтересната за вас, типуваме, погодуваме. Се враќаме назад во студиото, повторно во седечка комбинација сме во таа формација, нели не сме ние 3-5-2, меѓутоа сме влюбеници на 4-3-3 можда формација, мала шала, инертна. Продолжуваме со 4-2-3-1. Да, или некоја така. Продолжуваме со рубриката типуваме, погодуваме, каде што бевме интересно со погодување, меѓутоа за жал кај тебе Калчо Лигата, тоа ќе го спомнеме во меѓународните флеш вести. Колото по недела не се одигра, да. Повели со премиер лигашите. Така, одиме со англиската премиер лига. Доста интересни надпревар има во премиер лигата, меѓутоа доста интересни надпревари, речи се во секоја лига има по некој дерби надпревар. Да. Одиме со дербито на колото во премиер лигата. Манчестер Юнайтед е домаќин на Ливерпул. Двете екипи играат добро во последно време. Ливерпул се наоѓа во одлична форма да постигнува доста голови на нивните надпревари. Манчестер Юнайтед делува сигурно. Така. Меѓутоа, ова е на некој начин директна битка за пласма на втората позиција на табилата. Предност му давам на Манчестер Юнайтед како домаќин, меѓутоа со формата на Ливерпул очекувам тој да постигне барем еден гол и затоа играм гол-гол. Така. Вест Бромвич е домаќин на Лестер и овде кога играм на голови, повторно очекувам голови на двете страни. Вест Бромвич е последен на табилата, мора да напаѓа. Сега игра дома, Лестер е добар, постигнува голови. Затоа играм гол-гол. Арсенал домаќин на Ватфорд. Овдека мислев да типувам тип 1, затоа што и кесот е добар негде 1.50-60. Меѓутоа, ризик ми е некој против Арсенал. Мислам за Арсенал. Мислам дека имаме нешто во меѓународниот флеш. Не може да поведат. Да, да. Ајде повеќе за меѓународните флеш вести. Затоа играм со Ватфорд 3+ и двете екипи играат офанзивно реално, постигнуваат голови, зашто да не биде така и сега. И во последниот надпревар Бурнемот е домаќин на Тотехем. Бурнемот е високо пласиран на табилата, на големо изненадување, игра добро. Добар домаќин. Играт Тотехем се бори за пласма во Лига на шампиони и не сме да си дозволи киксови против вакви екипи, затоа играм чиста двојка. Добри типови, одиме со Бундеслигата. Најпрвен да се извинам на гледачите што Шалке не помина тим 1-2+, а ми се одби од глава типувачки што Бајер Минхен го нема в минатата емисија, а лесно си помина на стандарден тип од 2+. Значи, три погодоци со тоа што Шалке од 15-та минута води 1-0 и така заврши тој надпревар. За еден гол не поминаа сите 4 германци, конечно се враќаме во ритам и со Германија. Одиме со типовите, Бајер Минхен Хамбургер, сега неа правам грешката два пати, нели? 2+ прво полувреме. Леверкузен Гладбах, интересно дерби, 3+ на цел надпревар. Штутгарт Лајпциг очекувам исто отворен фудбал и тука можда да дојде и Кец, меѓутоа ми се чини дека 3+ е посигурна варијанта и Дортмунд против Фрајбург. 2+ прво полувреме, зошто 2+ прво? Затоа што Фрајбург е екипа која може да изненади со добра контра, а Дортмунд веќе покажа дека одбраната е ранлива, игра офанзивен фудбал, меѓутоа дека прима голови. Тоа е директно дерби на, да. Мислам дека трето и четврто пласиране тим на табилата. А Штутгарт со Лајпциг, ја ми изненади сега што кажа Кец, меѓутоа ја мислам дека има поголеми шанси да победат затоа што игра неверојатно добро. 4 надпревари без примен гол, да, се да, да. Што значи се сложуваш негде со типовите, како што напоменав, последниот тип Дортмунд Фрајбург 2+ прво полувреме. Така, одиме со тикетот од серија. Рома е домаќин на Торино во еден од поинтересните надпревари ова коло во Италија. Очекувам голови и на двете страни. Торино е доста офанзивен сезон, има одлични напаѓачи, исто така и Рома која постигна 4 гола на мој изненадување, признавам, на минатото коло против Наполи, 2-4 победи Рома на гостувањето во Неапол. Затоа играм 3+, Кротоне Самдорија исто така 3+,
Впрочем, сите надпревари новите кето од серијата ги играме на голови. Кротоне Самторија, како што кажав, 3 плюс со оглед на тоа што Самторија игра доста офанзивно, постигнува голови, а Кротоне на домашен терен е добар, не се предава против никој. Тврторев и мислам дека ќе биде крајно интересен надпревар. Дженова е домаќин на Милан, двете екипи се крајно досадни, би рекол. Дефинитивно Милан победува, меѓутоа победува со 0-1, 1-0. Дженова речи си цела сезона игра 0-2, 0-3 гола, така да не можам да очекувам некој интересен натпрва, затоа играм на помалце од 2,5 гола, односно 0-2 гола. И во дербито на колото Интер е домаќин на Наполи и пред емисијата зборевме со Игор, јас знаете, сум навивач на Интер, очекувам нивна победа, меѓутоа овој пат ќе играм на голови и ќе играм гол. Гол, добро. Сепак се реши за таа варијанта. Одиме со Шпанска Ла Лига, ќе го коментираме баш следната емисија, тој надпревар. Да, Интер. Е, сега, што се однесува на германците, напоминавме, Шалке не помина тим 1-2 плюс, неверојатно 15-та минута поведа од 10-та тамо. Во Шпанија одлично поминавме со 3 погодени типови, го чекавме последниот надпревар. Во неделата Валенсија-Бетис, неверојатно 2 плюс прво полувреме, со многу шанси, полувреме 1-0. Почнува второ полувреме, 47 минута, 2-0. Значи, се немаше спортска среќа да поминат и германците, и шпанците, што би се рекло, сите типови, меѓутоа, ајде, можда ова кола. Севиља-Валенсија во првиот надпревар 3+, Атлетико Мадрид по киксот од, односно по поразот од Барселона со едно еврогол на Меси, против Селта Виго, тим 1, 2+, типуваме, Билбао против Леганес, чиста единица, и Лас Палмас, Вилјареал 3+, кои Лас Палмас полека фаќа ритм за обстанок оваа сезона. Ќе видиме дали ќе се... Долго време беше закоа на дното, меѓутоа се почнува да освоја бодови. Токму така, мислам дека беше тоа е од типуваме. Да, ги стрпивме сите 4 етикети во типуваме, погодуваме. Вие останете со нас, а нас не останува се надеваме дека ќе бидеме поуспешни, уште поуспешни од минатата недела. Останете, следува последната рубрика, односно меѓународни флеш вести. Полекано се ближи крајот на оваа 28-ма емисија од Полн погодок во третата сезона со стандардната рубрика меѓународни флеш вести, така ја завршуваме секоја емисија и имаме интересни три точки или сега две интересни, една по така трагична вест, меѓутоа ете е најактуелна и мора да ја споделиме да земе дел во Полн погодок. Така е. Ајде да стартуваме со атлетиката. Со пријателката твоја, Ивана со Шпановиќ. Мојата пријателка, да, Ивана Шпановиќ. Поздрав, Ивана, честито. Шпановиќ, да, честито злато во Бирмингем, скок со скап. Бирмингем, Англија, големо надпреварување, со скок во далечина, во сала. Дефинитивно, уште наш покажа дека се работи за најдобар. Го тоа во Белград. Го одбрани златото во Белград. Токму така. Или беше во Белград 2016. Во... Да, злато имаше во Белград. Би рекол дека е неприкосновена во овие надпревари во сала, во скок, во далечина, во женска конкуренција. Секоја чест и мислам дека ќе биде најголем конкурент и во наредниве надпреварувања. Так. Така да, не знам што друго би кажал. Меѓутоа, мора да потенцираме дека нова првенство настап имаше, нова првенство во Англија настап имаше и македонскиот атлетичар Дарио Ивановски. Да, Дарио. Така да, ајде повеќе за него, ти може имаш... 22 надпреварувачи, 17 место, добар резултат, личен рекорд на Дарио, одлично негово остварување. Сепак, мислам дека може уште многу повеќе, дека ќе покаже многу повеќе ова момче, со оглед на тоа... Да, млад е. Да, млад е Дарио, да. Перспективен, одлично што ете имаше некако да осети тоа надпреварување во сала како е, беше... дел од тоа светско првенство на 3000 метри трчаше. Е, сега што се однесува до наредните надпреварувања, мислам дека ова ќе му биде по многу голема мотивација да види дека може со најголеми тимиња да се надпреварува рамо до рамо и мислам дека до Олимпијадата има уште многу време да се спреми и да биде уште поконкурентен со изборена или анорма. Само нека продолжи со вакви тренинзи. Има, значи, како што кажаме, млате, има пред него убава кариера, така да, ајде, има подршка Дарио од нас.
така има подршка, треба да ни биде гостин во некоја од следните емисии, тоа нема да го заборавиме. И секако се надеваме дека ќе еден ден ќе оствариме контакт со твојата другарка Ивана Шпанович, дека ќе биде дел од полн погодок, кога би може, била во близина. Може, зашто да. Да. Одиме со втората точка и со фудбалот малку, односно со Арсен Венгер. Што се случува, Јовица? Да, типуваме, погодуваме дека Арсенал ми беше искрено страв да го играм единица. Без разлика што игра со Ватфорд, пораз до пораз. Арсенал не може да брзе два добри резултати во серија. Неколку порази има поред, очени игри. Изгуби во финалето од Манчестер Сити. Мислам дека тогаш почна таа и малце црна серија. Затоа што повторно стана без трофеј. Повторно стана без трофи сезонава Арсен Венгер. Тука сме пишеле дали е време Арсен Венгер да се замени во Арсенал. Ја би рекол категорично да. Мислам дека дефинитивно времето на Венгер во овој тим е минато. Дали има некој застарен систем на игра, застарени тренинци? Не знам што е причината. Меѓутоа, треба свежина во Арсенал се биде. Има добри засилувања во текот на летниот преоден рок. Джабе, има лани добри засилувања, джабе, значи нешто не штима во системот. Токму така се сложувам, значи не се... не моди ништо од рака и тоа е. Тоа требаше можда и порано да замени, меѓутоа он е добар економист. Имаше многу кредити ке управата, да, поради тоа што долго време успеваше да го задржи Арсенал во позитива. Врвот на англискиот фудбал, стандардно учесник во Лигата на шампиони, има освојувани нели титули, да. Меѓутоа зборам во времето кога од Хајбери се префрлуваше Арсенал на Емирати, речи си без никаков буџет, Арсенал повторно беше меѓу добрите. Токму така, да. И тоа ете, поминаа тие времења, нема оди, мислам дека ги потроши и дури кредитите на управата, а дефинитивно кредитите што ги имаше кај најавачите. Она што треба да го радува, што треба да ги радува најавачите на Арсенал е дека се споменува како наследник на Унаи Емери, кој ако не се лажам, во средата доби отказ од Пари Сен-Жермен или четврток, на маса се разгледува неговиот отказ, односно ние клаузули доколку не биде испочитан до крај да горат колку парички да, има, треба да земе. Требало да, да. Треба да е сето тоа официјално, бидејќи емисијата оди во петок, а се споменува дека Арсен Венгер може да го преземе Пари Сен-Жермен, ако се знае дека е француз, дека корените фудбалски таму ги започна. Може да направи трансфер у најмириво Арсенал. Да, не е ни чудо. Е, сега тоа треба да ги радува највачите на Арсенал. И ја би се радил доколку Арсен Венгер дојде. Пари Сен-Жермен ќе пробам да измислува топли води, економски аспекти, она нема да гледа многу на фудбалот, како што знаеше на времето, бидејќи единствен менеджер во Англија каде што има своја премиер лига и куп без ниту еден пораз, што е за аспект. Да. Значи, тоа беше некоја од подалечните години, не сеќавам точно која година, меѓутоа, со наа генерација на Беркам, на Јан Райт, на... Значи, Кембел им беше во одбрана. Да, Кембел беше во одбрана, што значи Марко Вермарс беше во тој состав, Лјумберг. Добра екипа беа. Добра екипа, Реј Парлоу, значи можам да ги набрам сите што се вика. Меѓутоа, ете, што е тука Арсен Венгер, време, знам дека не гледаш полн погодок на заминеси од Арсенал за доброто на навивачите, бидејќи во Македонија имаш навивачи исто на Арсенал, меѓутоа мислам дека се најбројни на Юнайтед и на Ливерпул во Македонија, ако не се лажам според оние фан клубови. Информациите така говорат. Тука и Интер мислам дека во... Зборам за Англија, Интер, добро. И гледате во Сидонија, гледате, значи, што е да се збори со фудбалот. Значи ако не се спомен Интер, Јовица е тука да го спомне. Одиме да, со мора како. Така, уа, добро искочи ова спонтано. Одиме со онаа трета точка, трагична, жална, да виде стори. Заспал и не се разбудил, значи трагично. Почина го загуби живот. Дефинитивно, да, дефинитивно голема трагедија. Ја потресе не само италијанската спортска и фудбалска јавност, туку речиси и доктори, светската, и све, да. Светската фудбалска јавност, нејасно е. Тука се постава прашањето, многу умина го поставија до душа прашањето како се работи, како медицинските тимови работат со фудбалерите, нели? Дали редовно да на контроли ги проверуваат и стично. Се постави дека одлично работел медицинскиот тим на Фиорентина. Па се проверуваше и заговор за убиство и тоа е све отфрлено, нели? Проверија све. Да, да, све отфрлено. Меѓутоа, ете, толку му треба на човекот, на човековиот организам. Не, и покрај сите, тестови кои што ги имал, кои што ги минал, немал проблеми со срцето и слично се случи. Тоа е тоа. Секој чест на правата на Фиорентина. Се сложу. Која што
до крајот на постоењето до животниот договор, до животниот што, договор да, што требаше да го подпиша, да ви да сторите им платја на неговата сопруга и на неговата ќерка кој има 2 години. Ќерка кој има само година и пол. Ќе им платја плата исто како Давид Астори да игра за Фиорентина. Да, жалосно ќе надополнам само околу ова пред да ја затворим емисијата дека дете се случува такви работи, не би требало да се случува вака да легне човек и да не стане, меѓутоа ете некогаш нема правила, се сеќавам дека сега во јавност искочи она негова изјава кога се случи она најголемата трагедија на Моросини кога почина, нели, кога рече треба сите да се обединиме сега сите заедно а да се даде подршка ако се знае на Моросини приказната дека една од најтажните по мајка, татко, брат, сестра што се случува. А како ги има загубено парализирана сестра каде што не ми текна само кој фудбалер до крајот на животот зема одговорност да не ми текна да тоа беше пред 2-3 години ако не се лажам 4 можеби така може и 4 или 5 години има да. Имало трагични случаи со Дани Жарке на терен со Миклош Фехер од Бенфика со Марк Вивиан Фоја кој те текнува меѓутоа да, пресурово камерно. Да пресурово е ова да се случи да ваков начин кој што му се случи на Давиде Астори. Мислам дека тука некаде... Да, тука да ја заокружуваме емисија, меѓутоа ќе закружиме со една убава, би рекол, убав прилог, т.е. не прилог, туку ова е, видео. Да, тоа е, ова е, знаеш како, го оставивме за на крај оваа емисија, за да види македонската фудбалска јавност дека од светски хитови песни може да се направи песна дека за некои луѓе клубот е све, дека не оставаат све на страна. И политика, и вера, и све, колку е важен од преварот на својот клуб против противникот, и колку нема граници како да се бодри еден фудбалски клуб. Значи... Станува збор за најавачите на Сан Лоренцо. Ненадминливи, значи. Секоја Аргентина, чест. Аргентина, која се едни од најдобрите, дефинитивно се славаме со Игор. Двајцата, така да, мислам дека ќе има што да видите во продолжение. Иако пред тоа мора да напоменеме, дека пред да завршиме емисијата, дека уште еднаш му се заблагодаруваме на нашиот колега Столе. На некој начин. Спортска сова. Спортска сова за видеото и очекуваме уште видео од останатите наши гледачи. Токму така, на познатиот мејл polmpogodok@gmail.com слободно све што сакате да издебатирате, да кажете, да некое излагање да имате за спорт, за некого да искритикувате, за некој од европските клубови, за нас критика. Можете и пофалба, немојте пофалба и навикнати сме на критики. Тоа е Јовица, мислам дека тука некаде исцрпевме дели, емисијата. Оваа емисија 28 од третата сезона останува да ви закажеме следна средба, следниот петок во 18.30 и мислам дека ќе уживате, како што напомена Јовица, со најувачите на Сан Лоренцо и на оној хит Деспа Сито. Уживајте!